На едно место високи претставници на локалната самоуправа, универзитетски професори, бизнис лидери, експерти, историчари, истражувачи од Република Македонија и Грција дискутираа за предизвиците во областите каде делуваат. Претседателот на Сојузот на стопански комори на Македонија, Даниела Арсовска, беше панелист на сесијата посветена на економијата, заедно со Киријакос Лефакси, претседател на СЕВЕ, и Димитрис Маркопулос, главен уредник на грчкиот дневен весник Прототема. Арсовска беше единствен говорник од бизнис секторот од Македонија на значајниот самит за граѓанското општество. Според неа, уникатноста на овој саем е што се отворија значајни прашања кои како експерти од областите од двете земји тука заедно ги дискутираа. Откако ги детектиравме предизвиците, рече Арсовска, најпрво потребно е суштински да ги разбереме, за да можеме да пристапиме кон рушење на бариерите. Сојузот на стопански комори е присутен на големиот самит за граѓанско општество кој што се одвива во Република Грција, во Солун. Истиот го отвори градоначалникот на Солун, господинот Бутарис, каде што понатаму на посебна панел сесија која што е посветена на економијата, дискутиравме и имаше навистина плодна дискусија во однос на тоа каква е меѓународната соработка, особено економската соработка меѓу Република Македонија и Република Грција, кои се предизвиците со кои што се соочуваме во билатералните односи и како да најдеме позитивни решенија да ги надминеме сите оние предизвици со кои што се соочуваме. Грција е еден од петте најзначајни трговски партнери на Република Македонија. Најголемите инвестиции се во банкарскиот сектор, нафтената и текстилната индустрија, како и трговијата. Минатата година остварена е трговска размена во вредност од 598 милиони евра.